Фултин си игра и со јазикот, Фултин игра со музиката. Фултин е автентично постоење музичко од Македонија. Овој пат МОМА. Што значи овој наслов МОМА? И па тоа е играње со јазикот, меѓутоа не е наша игра. Си поигравме со едно дете, син на авторот на дизајнот. Во времето кога се колебавме и се расправавме и дискутиравме за насловот на албумот, имаше неколку решенија, меѓутоа ние како колектив кој што има висок степен на самоуправување, немаше кој да пресечи. Во еден момент бевме затекнати од едно мало дете на 6 годишна возраст, кое што слушајќи не, излезе со решение и со цртеж и ни кажа, го цитирам, не го парафразирам, вака мора да го наречите албумот. И ние го прифативме тоа решение. Не, ние го ставивме акцентот сами, меѓутоа тоа МОМА го имаше детето напишано. На ливче со цртеж онака. Има многу алузии, да. Алузии колку луѓе, толку алузии. На пресконференцијата неколку пати напомена, дури малку само иронично, дека оваа зрелост на овие песни овде бега малку од она импровизација, условно кажано, на Фултин која ја има во музиката и се држи повеќе до некои стандарди. Тоа вам ви се допаѓа или, како што рече, ќе биде експеримент врз стандардното е за вас експеримент? Што налагаше толку? Открите ни малце повеќе. Веќе сме се нафатиле да го правиме тоа, значи очекуваме нешто и нешто не влечело таму. Зборот зрело премногу тежок. Веројатно како што врват годините, луѓето го осеќаат и многу често ни го спомнуваат за овој албум. И самото по себе се наметна, може да јас ќе почнам да го користам тоа. Нели кога си дечко се однесуваш како дечко, кога си возрастен маж, тоа што излегува и манира од тебе ќе биде во тоа смисла. Експеримент е затоа што не е во правецот, добро, ќе речи некои сите албуми ви се различни, меѓутоа има многу капитални разлики. Значи имаме гитара место хармоника прв пат, после не знам колку, после од третиот албум од 2002, значи веќе 17 години само со хармоника неизбежна било. Истиот тој човек ја свири гитарата се, Брада. И не само тоа, тоа е еден таква голема работа и само еден мал детал за она што е покапитална разлика. Мислам дека е питомоста големата разлика. Обично сме диви, па се спуштаме во албумите, она поголема динамика, овде сме некако порамно питоми, онака понежни сме. А дали таа инспирација за питомост дојде се наметна како зрелост од вашиот опус или веќе чувствувате некоја зрелост барем во условите во кои творите? Фултин никогаш не остана имун од сето тоа што се случуваше општествено. На некој свој начин го артикулираше во музиката. Добро. Дали овој пат какво е чувството? Голема разлика да си активен и да сакаш да го промениш малиот свет околу тебе и да се ангажираш во политиката. Значи тоа е многу тешко луѓето да го разберат и некогаш еден мал испад ќе ти го стават онака на терет на душа. Она што го знаеме ние, луѓето што го знаат околу нас е дека ние стоиме настрана од манипулацијата и затоа ми е многу тешко да кажам нешто кое што луѓе треба да го следат. Значи ние продаваме, условно кажано, продаваме интимни приказни, интимни идеи, не оние што треба да поведат луѓе по нас.